СВР Штип започна постапка по пријава за закани и говор на омраза насочени кон родители и семејства кои изгубиле деца во трагичниот пожар во Пулс. Лицето за кое се наведува дека се наоѓа во странство, а по потекло од Кочанско, на социјалните мрежи се изразувало со навреди, клетви и директни закани, што предизвика реакција од граѓани до надлежните органи. Говорот на омраза и заканите насочени кон жртвите на трагедии се потенцијално кривично дело, предупредуваат стручњаците и нагласуваат дека секој кој се соочува со слични навреди на интернет треба веднаш да ги пријави случаите до институциите. Од институциите велат дека ваквите постапки се недозволиви и мора да бидат санкционирани. Заканите и навредите, насочени кон семејствата кои изгубиле најблиски, се сериозен напад врз достоинството и психичката стабилност на жртвите. Велат од СВР Штип. Психолозите и социјалните работници предупредуваат дека ваквите навреди и закани може да предизвикаат дополнителни психолошки трауми кај семејствата на жртвите. А овој случај е потсетник дека заканите и говорот на омраза не се приватна работа на поединци, туку сериозно општествено прашање кое бара одговорност од сите надлежни институции и активно учество на граѓаните во пријавувањето на такви појави.